Un euro de pasar los coches. Лично таа се мртагав за персонален тим, попроше Шанипа Муареми. Цактим си вас и големи персонали што му се да персонален тим, попроше Шанипа Муареми. А тоа таа се мртагав, па што на нејзините бишите тета ди ходи по четвору спенаве. Попроше полиција ќе сора полиција по тиме тиве тими. Кунде тиве тими, му тоа беда кимичу кадна пели джирокасер. Беда пес дите, доки тоа пија фал, ја не смеја шпалци тиве тими. Ушпал царан, со однодат нанди штади, ми сте инсеаца, декларотен зелот.